Почитувани, екстрадицијата на Мирослав Шипович е одобрена на 6 ноември 2013 година. Веста за екстрадиција досега во медиумите беше проследена со дезинформации и полувистини. Денес би сакале јасно да ги нагласиме следните работи. Прво, екстрадицијата е одобрена на лично барање на господинот Шипович, кој што јасно и го има ова искажано пред Австријскиот суд, иако можел да бара заштита пред тој суд. Документот за екстрадиција јавно е подпишан на 4 ноември, но нашето министерство ја примило официјално информацијата на 6 ноември оваа година. Трето, даден е јасен рок во согласност со Европската конвенција за екстрадиција, во кој што истиот треба да биде превземен, по кој рок следуваат други мерки предвидени со истата конвенција. Денес е 14 ноември, а Шипович се уште не е во Македонија. Сакаме да прашаме зошто Министерството за внатрешни работи се уште не праќа свој представник да го превземе Шипович и да го врати во Македонија. Шипович ниту имал намера да бега, ниту ќе бега, а својата невиност ќе ја докаже пред македонските судови. Нашето барање е Шипович да се брани од слобода. Благодарам.